Денес се одбележува Духовденска задушница, еден од четирите христијански празници означени за помен на покојните. Црквата восстановила ден кој тие треба, нели, да се посетуваат и да се спомнат преку молитва. Ние се молиме за нив, за Бог да ги услише нашите молитви за нив, бидејќи некои починале прерано и не можеле да се покајат за своите сторени гревови, па така црквата им дава можност преку нас да се молиме за нив, да ги посетиме нивните гробишта, да ги посипеме со вино, да им дадеме пченица, да им запалиме по една свеќа, за и тие да имаат светлина во гробовите, иако се во темнина. Денешниот ден собра голем број граѓани на гробиштата. Прво се носи, најважно е виното, свеќата и цвеќето, а после сите кои што си има желба, што има дома, се се раздава за душата на нив, да почиват у мир. Редовно доаѓаме на сите празници и на мартовска задушница, али овој е најголем празник на мртвите. Верата предвидува носење на леб, символ на телото Христово, вино, крвта Исусова и пченицата, символот на воскресението. Но кај нас верниците со себе носат многу повеќе. Инаку, почитта кон мртвите завршува денес. Од утре се слави денот посветен на Отецот, Синот и Светиот Дух, Духовден. Утре не е препорачливо да се доаѓа на гробишта, бидејќи е ден кога се празнува роден ден на Светата Православна црква, значи сите верни кои сакаме и кои можеме да појдеме во храмовите, да се помолиме, пак и за нас живите и за починатите секако, бидејќи утре се читаат духовденските молитви, па во нив се спомнуваат и умрените, и живите, и сите православни во целиот свет.